Во државата се случува лекарски екзодус, тврдат од СДСМ. На пресконференција денес тие потенцираа дека за 10 месеци 115 лекари побарале дозвола за работа во странство. Нивниот број за 3,5 години бил 606. Очигледна е паниката на власта, која што повеќе не е во можност да ја крие реалност. А тоа е дека се случува лекарски екзодус поради мизерните плати што им ги даваат на лекарите, поради поценувачкиот однос кон луѓето кои се грижат за најсветото нешто, здравјето на граѓаните. Власта на ВМРО-ДПМНЕ во собранието изгласа измени на Законот за здравствена заштита со кои здравствените работници ќе им го овозможи доброволно продолжување на работниот однос до 65 години за жени и 67 години за мажи. Затоа што до 2019 година, според најавите во јавноста, уште 1279 стручни лекари специјалисти и универзитетски професори треба да заминат во пензија. СДСМ ги повикува власта веднаш да престане да глуми реформи во здравството. Тодоров и Груевски веднаш да го признаат проблемот со одливот на стручна лекарска работна сила и да преземат мерки за негово решавање.